А ние пред новогодишно го посетивме новогодишниот базар кој што се одржува во Скопје Сити Мол со производи како што се мед и други пчелни производи. Инаку овој базар ќе се одржува само до 20 декември, така што немате многу време, побрзајте. Од 16. до 31. декември, на првиот кат во Скопје Сити Мол, посетителите можат да уживаат во богатата понуда на три последователни настани кои што се одржуваат во рамки на новогодишниот базар, кој започна на 16. декември со еднодневен саем на македонската традиционална храна домашно природно вкусно, на кој беа изложени домашно произведени продукти направени од македонски рурални жени, млади земјоделци и лица со попреченост. Иницијативата е во организација на Националната федерација на фармери и Скопје Сити Мол, поддржана од проектот Поддршка на пазарните врски за рурално население со акцент на лицата со попреченост, руралните жени и другите ранливи групи. Од 17. до 20. декември, на истата локација, преку Сдруженијето Природен мед, се представуваат поединци со пчелни производи како мед, маджун, производи направени од мед и пчелин восок, тартуфи, сокови, домашни мармалади, ладно цедени масла, ликери и природна козметика. Колку се значени ваквите базари за презентација, афирмација на малите производители и на брендовите кои што ги имат? Добро утро, прво јас сум Викторија Николовска, тука го представувам ТУФ. Доста е значајно ваквото представување на производите на нашиот пазар. Тука сме во Сити Мол и заедно со останатите производители, македонски наши производители, го представуваме ТУФ и тука така еуфорично да ги пречекаме празниците, весело. Може ли да ни кажете малку повеќе за ТУФ? Вие изработувате производи на база на тартуф. Зошто е тартуфот здрав и какви се производи нудите ТУФ? Вака, ние произведуваме производи со тартуф. Значи, имаме масло, имаме джемови, имаме сушен тартуф. Пред се тартуфот како печурка е значаен за обновување на клетките. Доста е здрав, доста е интересен како арома и како арома, како зачин да се користи во едењето. Го користат врвните шефови во кујната, така пробуваме да го представиме на нашиот пазар, да дознаат луѓето што значи печурка, која што ја наоѓаме тука на наши производи и ги правиме овие производи со нели наш труд. Колку им се познати производите од тартуф на македонските граѓани и какви се нивните реакции, зборувам за оние што првпат ќе го вкусат и ќе го пробаат, затоа што може да се направи и дегустација на лице место. Па нели ние сме прв бренд кој што прави производи со тартуф и пробуваме да ги запознаеме нашите сограѓани, што значи печурката, да ги пробаат нашите производи и да се запознаат со нели што е квалитетот на таа печурка. Новогодишните празници се секогаш повод и инспирација да се подарува на луѓето кои ни значат и кои ги сакаме. Колку македонските граѓани ги сакат и ги купуваат брендираните македонски производи, значи она што е оригинално и направено и рачно изработено, како што е во случајов со сите производи на Тиноски? Да. Тиноски си имаат одредена категорија на купувачи кои веќе се запознаени со брендот, но ваквите базари се баш можност оние кои се уште не биле запознаени со Тиноски, со неговото цртење и неговите илустрации, токму на вакви настани да се запознаат, да го добијат впечатокот што значи кога некоја чашка се прави рачно изработено или персонализирана порачка, и сметам дека баш се убав повод да се запознаваме едни со други.
Нашето поднебие е познато по многу здрави природни лековити билки и растенија кои сме свесни дека недоволно ги познаваме и недоволно ги користиме. А природните производи Балтазар се токму тоа. Да ни ги представите. Вака, убаво кажавте, природата, дедо Боже, народски кажано, се ни дал во смисла на здравје, имунитет, ама ние тоа некако го подценуваме. Поинтересно ни е да отидеме на лекар, да ни препише апшинија, да отидеме во аптека. И тоа си има своја, ама ова што природата ни го дала е нешто преубаво и би требало народот малку да посвети малку повеќе внимание на традицијата наша од бабите, од дедовците, како они биле поздрави од колку што сега сме ние, а не оделе ни во аптеки, нити доктори, имало далеко од нив, така да треба малку да се посветиме повеќе на тоа. Во ова стресно време, динамично, подложено на трујења, на некои чудни вакцинирања и така натаму. Од каде вие ги собирате растенијата, билките и што се произведуваат? Па, моето потекло е од Малешевијата, од едно преубаво село, најмало, Машево. Значи, ги собирам од Малешевијата, од преубавите предели. Собирам печурки и обично кога собирам печурки, шетам цела планина и че минале да некоја ајдучка треба, некоја убава лива да во планината, си носам цар по колата, че си ја собирам или диванане и така натаму. А иначе мотивот беше, пред 10-тина години имав сериозни здравствени проблеми. 3 месеци бев препуштен на медицината, немаше никакви резултати, после си се свртев на природата и сега сум здрав како дрен. Може ли да ни го представите брендот Calm Cosmetics? Calm Cosmetics е природна козметика која што се темели на природни суровини, растителни, од растително потекло исклучиво и спои на традиционални рецепти и модерни научни откритија. Ето, тоа е нашиот бренд. Кои се предностите на природна козметика во однос на комерцијалната козметика? Природната козметика содржи суровини кои што се лесно препознатливи за кожата, затоа што се дел од составот на кожата. Природната козметика, за разлика од комерцијалната, не предизвикува зависност, што е огромна предност, и идеална за секаков тип на кожа, и за млада кожа, за најмалите, за средна популација, за највозрасните. Така што секако природната козметика е нешто што е идеален избор за секој човек. Нови новогодишен базар, забележително е дека најприсутни се производителите на пчелини производи и намет кои што ги има во навистина голем. Точно така. За почеток би сакал да упатам една благодарност до тимот на Скопје Сити Мол, кој што оваа година новогодишниот базар му дадоа малце поинаков тек. Значи сите оние оној новогодишен амбиент оваа година се пресликува, односно доаѓа преку индивидуалните производители кои што имаат можност да ги представат своите производи на еден ваков настан, кој што за разлика на другите месеци е невообичаено во пресред на новата година, обично очекуваме елка, лампиони, украси, меѓутоа оваа година блесна индивидуалните производители. Наша среќа е што можеби прв пат се одржува вака, меѓутоа има одличен ефект, има одлична прифатеност на минувачите и купувачите овдека, може да се сретнат точно така со највише пчелари. Меѓутоа, имаме од секаков тип на индивидуални производители. Имаме производители на мармелади, на джемови, на алкохолни пијалоци, на ракотворби, на чаеви. Зимскиот период, кога сме најподложни на настинки и на вируси, е период кога особено се препорачува да се користи медот и останатите производи од пчели. Највообичаено е тоа што така зимскиот период. Меѓутоа, ние како пчелари, како производители на мед, кажуваме дека медот треба да се користи секој ден, без разлика дали е лето или е зима. Пред се го представуваме медот како основна храна, не како лек. И дори има и една стара поговорка која што вели, користете ги пчелните производи како храна, за да не дојде време да ги користите како лек.
Меѓутоа, навиката кај нас сепак кажува дека време е да се пие чај, тогаш да се користи и медот. Колку е значајна ваквата презентација за производителите на мед? Многу значајна, многу значајна. Значи, ние сме организирали други настани преко нашето здружение. Меѓутоа, на можноста малиот производител да излезе во јавност, да можат да го видат купувачите, да можат самите да го вкусат она што пчелите го произвеле. Затоа што, видите, секој мед има своји вредности. Ние велиме дека најдобар мед е природниот. Меѓутоа, Македонија не е многу голема земја, меѓутоа нуди многу можности за производство на мед. Од еден крај до друг крај медот се разликува по мирис, по вкус, по боја. Меѓутоа, таква е на шареноликост, на вкусови, може да се средне само на вакви настани каде што има буквално производители, односно пчелари од сите краишта на Македонија. Сака да на едно место може да се вкусат различни видови на мед. Затоа би искористил оваа можност да ги поканам граѓаните на Скопје, да дојдат во Скопје Сити Мол, да искористат можноста на овој новогодиш, овој поинаков новогодишен базар да си купат производи директно од самите производители. Новогодишниот базар продолжува со 10-дневен настан на кој ќе се представат над 50 современи индивидуалци ракотворци од 21. до 31. декември, кога посетителите ќе можат да ја почувствуваат предновогодишната магија и да уживаат во модерни брендови кои нудат уникатни производи.